Одделението за превентивна здравствена заштита во здравствениот дом во Прилеп е комплетно реновирано, соопштија денеска од оваа здравствена установа, изразувајќи благодарност до Стопанска банка која во рамките на програмата за општествена одговорност донираше медицинска опрема. На овој начин во одделението кое е наменето за деца до 6 годишна возраст се овозможени современи услови за реализација на медицинските услуги. Инвестицијата е 1.200.000 денари, средства обезбедени од менеджерскиот тим на здравствениот дом. Голема благодарност до директорот на Стопанска банка, кој како обштествено одговорна фирма донира вредна медицинска опрема, која на вистина ќе се вклопи во ова ново одделение и во многу ќе придонесе за подигнување на квалитетот на здравствената заштита. Донацијата од Стопанска банка е реализирана во рамките на акцијата Подари насмевка, од што е набавена опрема за повеќе здравствени установи низ земјата. Ова е година во која што банката слави 70 години од своето постоење и во рамките на тоа решивме нашето задоволство, нашата гордост со сите успеси што ги имаме постигнато, да ја на некој начин насочиме во една хуманитарна акција под називот Подари насмевка. Прилепскиот градоначалник вели дека инвестициите во здравството ќе продолжат и во иднина. Наредната година веќе е најавено од владата на Република Македонија и Министерството за здравство. Значи една поголема инвестиција со што ќе бидат инвестирани две болници во Македонија, Битолската и Прилепската болница. Неодамна здравствениот дом набави алерготест и започна со испитување на различни видови алергии, со што граѓаните кои имаат потреба од вакви тестови, истите можат да ги направат во Прилеп наместо како порано да патуваат до други болници низ државата.